Долготрајната ковид-криза, во која секој нов ден речиси по ништо не се разликува од предходниот, реално предизвикува константна збунетост околу редоследот утврден според вообичаениот календар. Почитувани гледачи, добар ден. Четврток, среда е четврток. Четврток, среда е четврток. Одземањето и додавањето на деновите, особено на оние од мандатот, зависи единствено од политичка одлука. Граѓаните никогаш не се прашуваат, а кога ќе бидат исправени пред таа дилема, тие погледнуваат кон небото и одговараат, не баре се метеоролози. Дали е време според вас за брзи избори во државата? Па, још не е. Још не е, зашто е сумнива, облаци, карав се, дува се, све. За разлика од нив, активните политичари, без оглед на времето, секогаш се расположени за нова пресметка. За да ги восхитат потенцијалните гласачи, тие наметнуваат највисоки критериуми, па дури и во сферата на лингвистиката, расфрлајќи се метафорички со стилски фигури, и тоа на места во реченицата, на кои тие немаат никакво значење. Тие четири букви ВМРО треба да се заслужат. Тие треба да се носат со епитет, треба да имате вие стамените снага да ги носите со епитет. Почита се изразува со пиетет, како што веројатно имаат соработниците кон досетливиот шеф, кому преку книгите му станува јасно во какво друштво се наоѓа, односно во какво би требало да биде, за да ги достигне потребните квалитети. Синоќе така се читав нешто и вика, ако се дружи со пет глупи луѓе, известен период подолг, интензивно вика, многу вердостајано, дека ти ќе биде шестиот глуп. А ако вика се дружи со пет паметни луѓе, вика, многу е вика очекувано да стане шестиот паметен, односно седми. Аквите мудрости влијаат врз кревањето на капацитетите не само на администрацијата, туку и на целата локална заедница. Но не се само тие важни, најбитни за да се крене со отвореноста и искреноста. Ако не ви га подизам морал бар микрофон да ви га подигам. Фала. Уникатно како и секогаш, благодарам Ивана. И на крајот, можеби не е толку уникатно, ама на исклучителен начин ги истакнува потребите. Како може да работи в кафичи, да работи в ресторани, све работи во држава, за школа и слични работи не работи, мислим. Ја не дека ми се нешто иду школа, али у школа е зезанција. Во сериозна држава, огромна трагедија, е кога образованието се смета за толку голема комедија.